како на алтернативен начин да се заработи со искористување на знаењата и вештините кои ги поседуваме, како на најдобар начин да се искористи слободното време, а при тоа да се заработат пари. На овие прашања денес им беше одговорено на присутните во Американското гатче во Штип, откаде започна карванот за промовирање на платформата која претставува македонска фриленс веб страна, која овозможува поврзување на фриленсери и креатори на проекти. Онлајн поврзувањето е дел од фриленсерството, кое значи работење на повеќе проекти за повеќе компании од дома без обврзување. Работилницата беше на тема преку фриленсинг до остварување на вашите кариерни цели. Ова е локална фриленсинг платформа, достапна на македонски јазик и опфаќа седум категории, значи развој на веб апликации, развој на софтверски апликации, интернет маркетинг, дизајн и мултимедија, анализа и обработка на податоци, превод и пишување, бизнис и правни услуги. Hitlencer.com може да ја користи секој кој сака слобода во работењето, без ограничување во однос на возраста или образованието, и фирми кои бараат лица за работа на определен период. Сакаме да се етаблираме како веб страна, онлайн платформа, место каде што компаниите и фриленсерите, значи, ќе се мечираат, ќе се поврзуваат, но не и посредници за склучување на договор, за трансакции и слично. Промоцијата на Hitlencer.com во Штип предизвика заинтересираност кај повеќе генерации, меѓу кои и средношколци. Моментално сум во средно училиште и сѐ уште не знам и се надевам со ова барем малку ќе знам, ќе ме насочи кон патот кој што сакам во иднина да работам. Да ги видиме новите можности, да видиме што ни нуди оваа платформа, дали таа ќе ни биде од корист на нас и така, кој ќе ни биде бенефитот од сето ова. Интернет страната Hitlencer.com во Македонија започнала да се реализира кон крајот на февруари само на локално ниво, но се работи на тоа да се прошири како интернационално етаблирана платформа која веќе е поддржана од Амбасадата на Соединетите Американски Држави во Македонија.